Заштитни мирки кои граѓаните може да ги преземат кога станува збор за злоупотреба на лични податоци при измами од видот на земање на брзи кредити се. Чувајте ги на безбедно вашите документи, како што е лична карта, пасош, возачка дозвола, изводи од банка, сметки за комунални услуги или сметки за трансакции со кредитни картички. Не објавувајте фотографии со ваши или туѓи документи кои што имаат лични податоци на интернет, особено не на социјалните мрежи. Исечете ги, уништете ги вашите стари документи кои што содржат податоци како вашето име и презиме, адреса и така натаму, за понатаму да не може никој да ги преземе. Следете го вашиот кредитен извештај и редовно проверувајте ја вашата кредитна картичка и банкарските изводи за сомнителна активност. Кога ќе се преселите од домот, контактирајте ја вашата банка, вашиот мобилен оператор, ТВ оператор, давател на комунални услуги, вашиот лекар, стоматолог и така натаму и дајте им ја вашата нова адреса. Не е пожелно новите станари да убиваат пошта која што ги содржи вашите лични податоци. И запомнете, колку помалку давате и споделувате лични податоци, толку помал ризикот тие да бидат преземени и понатаму да паднат во погрешни раце. Доколку некој лице смета дека му се злоупотребени личните податоци од страна на финансиско друштво при процесот на вадење на брз кредит, во тој случај лицето може да поднесе барање за утврдување на повреда на правото на заштита на личните податоци до агенцијата во електронска форма или директно во нашите простори. Во тие случаи, агенцијата исто така ги советува граѓаните да поднесат и кривична пријава против сторено кривично дело злоупотреба на личните податоци. Доколку се бара да биде откриен сторител, агенцијата согласно закон не е надлежна за откривање на непознат сторител и во тој случај предметот се препраќа до надлежното Министерство за внатрешни работи.